Под мотото „Мојот свет е најубав цвет“, детската градинка „Ацо Караманов“ од Радовиш се подготвува за завршната приредба која ќе се одржи во петок на 26 мај. Како што истакна директорката Љупка Тренчева, дечињата активно се подготвуваат за претстојната приредба, а воедно тие оваа година ќе одбележат и 40 години постоење од нивната установа. Токму така, ние оваа година славиме 40 години постоење, целото години постоење на нашата установа, славиме јубилеј. По тој повод активно се подготвуваме со музичко-сценски настап да ги поздравиме нашите присутни гости, кои што ќе бидат дел од нашата забава, на нашата манифестација, која оваа година ќе биде под мотото „Мојот свет е најубав цвет“. Директорката истакна дека со подготовките за завршната приредба почнале уште во февруари, а се подготвуваат и за одбележување на патрониот празник, на кој со музичко-сценски настап ќе се представат 11 воспитни групи. Подготовките ние ги започнавме уште од февруари месец. Воспитувачките знаеа со кои музички точки ќе настапат, согласно со мотото со кое ќе се представиме. Исто така, за хореографијата беа они задолжени, а овде сакам да изразам благодарност за родителите кои што учествуваа во финансискиот дел за гардеробата со која ќе настапат нивните дечиња. Исто така, сакам да кажам дека оваа година нашите мини матуранти, како што јас умеам да ги наречам, ќе бидат сликани како за на табло, ќе добијат дипломи за завршно предучилишно воспитување. Како новина, таа истакна дека градинката објави брошура по повод нивниот јубилеј, која е од големо значење за нив како установа и ги содржи сите информации за истата. Во моментов тие се подготвуваат за прием на нови дечиња во градинката, како и за испраќање на идните првачиња.